Делчевщину щедно ще изразие својата хуманост на дело во рамки на предпоследната крводарителска акција за 2020 година со своето масовно присуство, што од раните утрински часови тие покажаа дека ја очекувале најавената крводарителска акција, на која можеа да дадат свој придонес во време кога крвта поради COVID-19 кризата е потребна повеќе од кога и да е. Меѓу дарителите имаше граѓани со 15, 30 и 60 дарувања, за кои хуманоста во вакви моменти е над се. Дарувам крв, имам кул 15 пати дарувано до сега крв. И сум задоволен од сето тоа. Имам дарувано преку 30 пати. Како е чувството да опишеме? Добро. Што е добро. Порака да можете? И да никој не даде? Кој може, секој некада, нека даде, спаси еден живот. Да покушат да бидат хумани, пошто крвта е потребна во секој момент. На крводарителската акција учество зедоа и лекарите. До сега имам дадено 35 пати крв, давам редовно. Значи, секогаш кога има организација на крводарителски акции, секогаш сум присутен и хуманоста пред се на дел. Секој пат тоа е моје мото, стојам зад него и истото го применувам и го подражувам. Главна цел на годинешните акции, како што истакна од Обштинската организација на Црвен крст, е што поголем број млади да станат крводарители. Ова е редовна крводарителска акција за месец ноември. На оваа крводарителска акција се очекува да се соберат над 40 крвни единици, а воедно се очекуваат и младите од Средното обштинско училиште Методи Митевски Брицо, кои имаат наполнето 18 години, да ја покажат својата хумана страна и да почнат да даруваат крв. Ова е предпоследна крводарителска акција за оваа година. На нашата обштинска организација цели кон тоа да се вклучат што поголем број на млади со цел да ја го отпочнат својот хуман пат на крводарување, а воедно да помагаат на голем број луѓе кои во овие тешки услови имаат голема потреба од крв. Денешната акција се реализираше во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Штип, а во рамки на акцијата беа почитувани сите мерки за заштита од вирусот COVID-19.